Митрополитите господин Јосиф и господин Иларион на чело со архиепископот Охридски македонски господин Стефан во дворот на црквата Свети Димитрија во Тејарце беа пречекани од голем број верници, свештеници од Тетовското архиереско намесништво и игуменот на Бигорскиот манастир, отец Партени. Свети Димитриј Солунски бил христијански маченик, за кој се смета дека живеел во Солун во почетокот на четвртиот век. Во средновековието станал еден од најславните војни светители и често се поврзува со Свети Георги. Неговиот ден се празнува на 8 ноември или 26 октомври по стариот календар и уште е познат кај народот како Митровден. За животот и делото на великомаченикот Свети Димитриј беседа одржа архиепископот Охридски македонски господин Стефан. Величината на личноста и на делото на светиот Димитриј е позната ширум светот. Неговото маченичко сведоштво за вистината на христијанската вера е еве почитувано и овде во славното Теарце. Имено во она време кога тогашниот надлежен архиереј, блаженоупокоениот митрополит Кирил, заедно со свештенството и со вас, жителите на Теарце, изградивте храм, кој воедно е спомен дом на најголемиот син на Теарце, иеромонахот Кирил, го посветивте токму на најголемиот син на Солун, на светиот великомаченик Димитриј. Возљубени во Господа, нашиот православен народ знае да ги почитува светиите и да пребива во верата посведочена од нив. Оти што би биле ние како народ без светиите, без Божјите угодници, без тие прекрасни сведоци за красотата на верата наша православна? Тој упати апел верниците да се вратат во христијанската вера од која многу се оддалечиле. Теарце е пример за опстанокот на Христовата вера, дури во најтешките времиња, кога христијанскиот пастир на овој регион бил преробеникот Кирил Печиновиќ, родом од Теарце. Сите ние сме повикани да го оправдаме нашето припаѓање на Христа, зашто, како вели светиот апостол Павле, ние сме Христово писмо, напишано не со мастило, туку со Духот на живиот Бог, не на камени плочки, туку на човечките срца. Следствено, и ние како христијани сме повикани да бидеме сведоци Христови денес и во ова наше столетие. Нам, како ретко кога низ историјата, ни се дава можност слободно да сведочиме и да го сееме словото на вистината. А полето за вистинско христијанско сведоштво и христијанска мисија е исклучително широко, зашто, за жал, одамна Христос не бил толку далеку од секого од нас како денес. Одамна не бил толку далеку од нашите домови, од нашите училишта. Одамна не сме имале толкумина што имаат потреба од помош за храна и за облека. Одамна не сме имале толку насушна потреба од добар збор, како во нашите домови, така и помеѓу соседите, на работните места и насекаде. Одамна не сме биле толку свртени едни против други, за жал, и во црквата, и во политиката, и во сите пори од нашето живеење како народ, и овде, но и насекаде докаде што не има. Црковните великодостојници по завршувањето на службата остварија средба со градоначалникот на општина Теарци Исен Асани, кој присуствуваше на црковното одбележување на празникот Свети Димитрија во истоимената црква во Теарце.